Голема е честа да зборувам пред сите вас, но уште поголема што токму јас сум избран како претседател на Управниот одбор на нашиот клуб ФК Тетекс Тетово. Упатувам голема благодарност на верните навивачи што ме предложија во овие тешки моменти да помогнам за повторно обединување и функционирање на клубот. Како што ви е познато, повеќето од вас, па и на јавноста, клубот го наследивме во лоша состојба, без соодветен кадар на фудбалери, соодветен стручен штаб, минусно салдо и долгови. Затоа, нашата цел ќе биде да се обединиме сите верни фанови, тетовчани, љубители на фудбалот и спортот со заеднички сили да го вратиме клубот онаму каде што припаѓа. Ветуваме дека со сите сили ќе се бориме и секој натпревар во втората полусезона ќе го изиграме како да ни е финале. Значаен ќе биде секој гол, секој бод, секоја победа за нашиот опстанок и спас за нашиот клуб. Воедно испраќаме апел до сите заинтересирани од различна професија, поранешни и сегашни фудбалери, легенди, спортски доктори, тренери и останатите што можат да дадат некаков придонес во клубот да се пријават. Дел од нашата мисија во наредниот период ќе биде и посета на регионални компании, за да побараме парична помош и финансиски да закрепнеме, за да не дозволиме згаснување на овој бренд кој функционира веќе речиси 70 години. Отворени сме за секој кој смета дека може да помогне и го повикуваме да се приклучи кон оваа иницијатива, затоа што сите заедно, сплотени, верувам дека можеме многу повеќе да придонесеме за клубот да успее и нашиот план. Исто така, да донесеме големи резултати, да го вратиме ФК Тетекс во старите победнички патеки и славните времиња. Со особена чест и задоволство, дозволите да ви го представам и останатите членови на Управниот одбор. Бобан Вучевски, Ивица Хаџилјовски Чајка, Драголјуб Јовановски, Перо Јовановски, Живорад Антовски, Бобан Мишевски и Нeda Спасовски. Ова е тим составен од искрени, добронамерни и угледни луѓе кои со срце го сакаат Тетекс и се подготвени да одговорат на сите предизвици што ни следуваат во наредниот период. На крајот од оваа пресконференција искрено посакувам среќна и успешна работа во нашиот управен одбор.